Да, токму така. Веднаш после рекламите продолжуваме понатаму. Добрите совети заедно со мене и со нашата втора гостинка, која што да, ни пристигна овде во студиото. Не сме се виделе од минатата година. Имавме преубаво искуство. Девојка која што не доаѓа од Куманово, веќе ја знаете по незиното учество на шоуто Звездите на Гранд, иако го заврши тоа патешествие, можам така да кажам, се фокусира на самата себе, се фокусира на собствена кариера. Си извади свој видео спот кој што ќе го погледнеме денеска, има толку многу работи со кои што би сакала да поразговарам со неа. Едно од моите помилени ликови на страдата, тоа е Ивона Јовановиќ. Името ќе го заборав, Ивона, добре дојде. Пошто бев фокусирана на тоа што да кажам, ќе заборав името. Добре дојде. Фалбите, благодарам за поканата, добро те најдов. Како си ми ти, поздрав Ивона? Поздрав до сите гледачи, поздрав и до тебе, одлично, одлично. Ивона, сега јас не те пратам нешто многу по гостување, но отприлика знам дека кога се гостува, Ивона Јовановиќ има нова песна, се е нешто музика, се е нешто музичка кариера. Може го свртиме денеска разговора, да не биде нешто толку за музика. Мислам, па, дојде нас и за тоа, да, плюс. Да, па добро, јас сум самата по себе музика так. И пропратно се, не е проблем секако. Така, да. Не, јас би сакала да поразговарам малку повеќе, како што кажав, имаш нов видеозапис, го имаме, да. Сакаме да го, да го покажеме на гледачите, да го видиме, тоа ти е макфестовската песна. Да, тоа е макфестовската песна, која што имам видеозапис на неа, но претрпе некои измени за да може да се пушта на телевизите, заради тоа што имаше рекламен материјал кој што не е дозволен на телевизија. И така да, еве сега со мали така претрпени измени. Ке го погледнеме и тука, не си не била гостинка да го промовираш тука. Не. Да, сега прв пат. Вака сега мене ме интересира она што би ги интересирале сите помлади, тоа е вашиот YouTube канал, каде што ти и Марио сте таму доста актуелни, но ајде, YouTube како YouTube, и вчера имавме гости за YouTube, зборувавме. Мене ме интересираат оние пораки кои што секојдневно ги праќаш на фановите, на оние кои што те следат, не знам, на YouTube, на Instagram, на социјалните мрежи. Тоа ми е една многу убава тема за која што сакам многу да дискутираме, за тоа што луѓе со искуство кои ќе застанат пред камера и нели кои што ќе се отворат, имавме минатиот пат, нели кога ни беше гостинка, зборувавме малку за она мотивно видео. Кажи ми, како дојде до идеја да го правиш ти? Затоа што ти си релативно млада, не викам дека не си неискусна, значи имаш многу искуство позади тебе. Како дојде до идеја на тоа да им се отвараш толку на луѓето, затоа што ти буквално кажуваш и приватни работи, нели некој ќе каже: "Ајде бе, приватност не се кажува, треба да молчиш вака така." Од каде храброста и од каде идејата за да се отвориш и која ти е мисијата со сето тоа кое што го правиш со луѓето кои што се од другата страна на камерата? Па, впрочем, тоа видео кое што го јас и ти прокоментиравме многу бргу во претходното наше ведување, беше првото отварање мое скрос, онака, да ја видат на неенергичната страна на Ивона. Одлучив да го представам тоа и одлучив да ја вклучам камерата веднаш по појавување на резултатите, дека сум го паднала испитот, што еве сега се смејам. Кога ќе така. Вклучам видеото. Сега се смеам. Идејата ми дојде, ајде да покажам дека не е се совршено, затоа што некако тој живот на Инстаграм, ајде на Јутуб, бана на Јутуб, не можеме да си сфотошопираме. Так. На Инстаграм ќе го сменам. Да. На филтер ќе ставиме некој, ќе ставиме фотошопче и ајде се, тоа е совршено. Сакав да покажам дека не живам совршен живот и дека нашите животи, ете, на животи на јутјуберите, на ете, познатите личности, не е секако што е на Инстаграм, не е секако што е на Фейсбук. Туку имаме ние тие жолти минути кои што и нас, ете, тоа не прават, не така, се боруваат. Да, тоа ми е многу убава тема за разговор, затоа што луѓето мислат дека нели оние кои што се на YouTube, ај YouTube и да го тргнеме некако на страна, затоа што кажавме дека тоа е малку пореален свет таму. Тоа е многу пореален. Ај зборуваме за Facebook и за Instagram, да, некако таму почнуваат сите да ни се исти, сите се убави, пренашминкани, патувам ваму, таму, топ, да. Ми е, супер ми е. И има луѓе кои што константно го продаваат во наводници тој филм на совршенство. Кај тебе тоа не е така. Не. Ти сакаше буквално да им кажеш на гледачи, па дека да, сме сега со гледачи, да. Гледачи се, нели, дека чекајте, јас не сум Ивона која што ќе ви продаде, повторно ќе кажам, филм на се е супер, бев на Звезде Гранда, се запознав со овој, со оној, се сликав лево десно, да. Туку јас сум девојка која што се соочува со истите проблеми со кои што се соочувате, да. И вие, вклучувајќи, не знам, ниска самодоверба, сите го доживуваме тоа горе доле, нели? Проблеми точно. Со килограмите, гледам дека Абсолютно. За тоа исто така многу сакаш да зборуваш. Многу сакам да зборам, затоа што јас сакам да зборам за се што се однесува до нас, се што е реално, некако ја сакам реалната слика, така
така следам луѓе. Следам луѓе кои што објавуваат реални ствари. Така. Не следам луѓе кои што објавуваат ствари затоа што се пратени од некој да ги рекламираат. Гледам луѓе кои што прават рецензии стварно на онака реални ствари. Така. Се трудам да бидам реална, се трудам да го доловам тој момент дека не е се совршен, еве сега имав проблеми да се снајдам со превозот до тука до студиото да дојдам. Не кријам ништо затоа што само така ќе можеме да покажеме еве на младите и на младата генерација која што учи од нас, која што не следи, дека како треба. Затоа што стварно се изместија во овој 21 век вредностите, значи искреноста и таа реалната слика се изгубија и онака буквално пропада. Така, дефинитивно. Јас мислам дека и младите денеска, не знам дали ќе се согласиш со мене, растат со многу погрешни идоли. Не само кај нас во Македонија, во светски рамки некако. Затоа што не знам, луѓето се тоа на шминкано, мислам. Да, некако луѓето велат што им пласираш, тоа тие го гледаат, но ја стварно не се согласувам со тоа. Има еве луѓе кои што не пласираат тоа. И јас сум задоволна со мојата публика. Значи, имаме моментално добра од супер бројка на YouTube, имам супер бројка на Instagram. Значи, не е у бројките, ама ако така сакаме онака да ги гледаме луѓето, очигледно тие луѓе кои што не следат на Instagram сакаат да гледаат реалната слика. Затоа се тука. Да. Така да има надеж некако, што знам, им нудам реална слика на мојот живот и на мене. Се, јас имам моменти кои што нели ги чувам во својата онака имам интима. Така е, така е. Тој дел со факултетот кој што го споделив е, мислам, впрочем, единственото нешто кое што тие онака го виделе онака баш отворено од мене. Ние се отвараме, ние сега зборувам, ние за тоа што сме веќе нели ние на Инстаграм, значи се отвараме до граница до каде што треба. Не значи дека некој кој ќе ни каже: "Леле, се ставаш на Инстаграм", не верувај ми ни пола од тоа што се случува на Инстаграм, не е тоа што всушност вистински се случува. Тоа треба да им кажеме на луѓето. Се трудам да доловам секој момент и да покажам како се чувствувам во тој момент, за да сватат, еве пак ќе кажам каков е, дека животот не е се розе. Да. И некако има малку и бела и црна. Денеска сум како доктор. Ама многу си убава. Значи цела прекрасна сум во бело, па и наочарите дека имам проблеми сега со окото, викам се и наочарите ке ги носа. И сум како докторка. Супер си. А вака, и во на мене ми се допаѓа тоа што ајде зборувам малку повеќе за фанови, за тоа што има разлика од следбеници, луѓе кои што само не следат, има разлика од фанови. На пример, еве јас ке забележам кај мене, го забележувам тој кај тебе. На пример, кога заеднички ќе размениме некоја фотографија, значи твоите фанови доаѓаат кај мене, сега кажам пример за да ме сватиш што сакам да кажам и гледачите, или пак моите фанови доаѓаат цело време кај тебе. Значи тоа се фанови, се гледа по бројката на посетеност, на нови следбеници и сето тоа. Значи тоа се фанови, не се тоа се луѓе кои што навистина не следат. Се зборуваме за повеќето луѓе, се земаме за пример ја и Ивона, кои што те следат и навистина го ценат тоа што го правиш, не се само некои следбеници кои што ти кликнал лайк или фолоу и онака само ништо се врти. Значи се луѓе кои што дека се, е така. Се вртат во приказната, ги интересира, се надевам, ги допира. Се надевам дека е така, затоа што лично еве јас тргнувам од мене, исклучиво следам луѓе кои што стварно ме интересира, што објавуваат и што пластираат на нивните социјални мрежи. Кога ќе ми каже некој, те молам заследиме. Да. Јас искрено ми велам, не можам затоа што не сакам, затоа што стварно не да знам и не ми интересира што објавуваш. Ако си тука, ако ти интересира мојот живот, повели. Јас нудам тоа што нудам, така да. Така, затоа би сакала да пратиме една многу порака, мислам дека убава порака ќе ми се допадне и на помладите. Внимавајте кога следите на социјалните мрежи, затоа што тука многу забуна доаѓа и тоа негативната страна од социјалните мрежи. И родителите кои што се појавува, ги замолувам да кога ќе заврши денот, да им ги земаат телефоните на своите деца и да прелестуваат што пишуваат, затоа што како и секогаш што го велам, тоа не може да ме повреди мене. Ако некој ми напише дека имам вишок на килограми, дека сум дебела, но има луѓе кои што не ја носат мојата енергија, мојата самодоверба. Има луѓе кои што тоа може да ги толку што може да ги повреди, што може да стварно да заврши лошо. Така, исто така, да, многу важни пораки сега додека зборуваме би сакале да упатиме. Значи не е проблема дека тебе некој ќе ти каже нешто лошо затоа што си ти или мене ако ме исплюка, ако ме навреди, мислам јас тоа
и јавно го кажувам, ние не сме мали деца, горе доле веќе имам изградено некоја самодоверба и некој став кон животот и не може некој туку така со некој обичен коментар да го урне затоа што отприлика не треба сите да те сакаат, не е возможно сите да те сакаат и кога некој зборува лошо за тебе, многу важно кој е тој што зборува и зошто го зборува. Во глобално луѓето се тие кои што си имаат проблеми сам со себе, па си го префарла на тебе. Но има девојчиња помлади од нас, девојчиња кои што се во основно, во средна школа, кои што се уште се градат, девојчиња во пубертет, кои што и како можеш да им го срушиш, можеш буквално и таа мала самодоверба која што ја имаат, или ја да им ја срушиш, вопшто. Или воопшто ја немаат, нели, да ги погодиш и буквално да им оставиш последица за цел живот. Тоа го кажувам од искуство, тоа го гледам и кај Ивона по некои коментари кои што ги пишуваат, ги има и кај мене. Факти, мислам дека тие треба јавно да ги споделуваме и јавно да ги кажуваме за да знаат родителите што им прават децата на социјалните мрежи. Јас онака буквално удирам скриншот или нели слика од самиот екран кога ќе ми напишат некој таков коментар, пишувам родители, читатели. Значи буквално еве јако се би била родител, како зошто знам како се движат, нели, како стојат работите, знам каде можам да најдам што правил цел ден моето дете на Инстаграм, ќе одам и ќе видам. И секако ќе постојат санкции и мерки затоа што сега се градат тие деца. Што знам, заради тоа некако ми даваат потик да објавувам и да на некој начин луѓето ќе ми кажат кога ќе го изговорам ова да ги воспитам, имаат родители. Понекогаш родителите не знаат што прават. Така е, така е. Социјалните мрежи. Така е. А сите имаат телефон денеска, што од мали нозе им купуваат телефони за да слушаат. Децата се на Инстаграм. Денеска се, мислам дека се повеќе на Инстаграм зборуваме затоа што помладата генерација веќе се претвори на Инстаграм и мислам дека Фейсбукот полека умира. Ја имам денови кои со денови кои што не го ни отварам Фейсбукот толку и не ме интересира. И тие пораки со лоша содржина се праќаат секаде, не на Facebook, не на Instagram. Затоа сакав да поразговарам. Многу е важно што следите и кого следите. И што можете да научите, затоа што денеска децата на се нешто кликаат лайк, се нешто гледаат, се нешто, и тоа после си се рефлектира на самите нив. Еве, тргни од тебе, ако на Инстаграм сторите излезе едно 5-6 позитивни објави, веднаш ти го креваат оној вајб. Така е, одма си позитивна. Кога ќе видам дека врне, уште не сум станала од кревет, а објавиле сите дека врне, ве, не ни станувам. Значи, окей, не ни станувам. Окей, unfollow. Ајде да поразборуваме малку повеќе исто за една тема за која што често зборуваш и да видам само колку време има, топ, супер, уште 10 минутки. Проблемите со килограмите, обично тука напаѓаат. Па, лоши тука зборови одират. Да не кажувам, но ги читам. Да, тука удират. За мене за келажот удират. Така, никога верувам дека тоа веќе не може да те погоди затоа што не може да те погоди. Тоа е факт. Кажи ми како ти се чувствуваш и како ти се носиш со тоа, затоа што гледам дека се доста инспиративни во тој поглед. Вака, почетокот на кога станав свесна дека почна да ме допира тие коментари, беше што во основно училиште, имам пост на Инстаграм за тоа напишано, ама сега ќе го образложам затоа што имаме време. Ја уште од мала сум онака полничка, значи не можам да кажам дека сум имала периоди кога сум била слаба, не, јас сум од мала полничка и уште од основно училиште кога ќе одам со ранче, сум одела со ранче, пристигнувале лево десно страшни коментари кои што онака ме рушеле кога ќе дојам дома и ќе се исплачам и ќе ме прашат моите, но имав јас среќа што зборував со моите. Што кога ќе ме видеше мајка ми дека плачам, ќе ме прашаше што ти е, зошто и објаснува ми, велеше дека воопшто не треба да се базираш на таквите коментари и воопшто не треба да, нели, сите тие позитивни што може мајка да ти каже. Так. И така некако со текот на времето почнав да читам психолошки книги, почнав да сваќам дека дека вредам. И кога почнав со музиката на македонскиот идол, некако ги истакнав моите квалитети. И пополека тие коментари почна не да исчезнуваат, и уште го мислат, но некако како да добија страхопочит затоа што сум го истакнала некој талент свој. Так. Почна да се прикриваат тие коментари. Многу интересно што ја тие лица уште ги памтам и многу е смешно сега кога ќе ги видам на моите настапи. Так. Значи и си имаме здраво, значи тоа се мои нели ученици кои што учеле одделение до мене. Многу е смешно. Сега ми е многу смешно затоа што сваќам што се сум поминала, но
Што знам, главно не можам да кажам од кој момент сум почнала да размислам поинаку. Што знам, валјда разговорите со моите и тие психолошки книги кои што сум ги читала како мала, не може да ми текне сега кои се. Но тоа не е во ден, тоа е период, да, целоден период. Да. Сум работела на себе. Никогаш не сум престанала. Најважното нешто кое што го заборавам и се викаме дека немаме време, а тоа се запуштаме, да, и се забораваме таа self love вчера баш или завчера, не знам, зборев, значи многу е важно се сакаме самите себе си да работиме на себе. Не е важно колку години имаме, не е човекот учи додека е жив. Да, има еден како текст што цитат, работи на, ако немаш што да правиш, работи на себе, таму секогаш има работа. Таму и те како има работа, да. Да. Има исто барем онако што го зборуваме сега за килограмите, за тежината, јас доста следам страни на Инстаграм кои што се буквално за жени кои што се малце пополнечки. Добра. Треба ти ја кажам, гледам дека никој не ја открил до сега, е доста популарна и цело време се појавуваат жени кои што се оверсайз, жени кои што имаат целулит, жени кои што имаат стреч маркс, стри, значи жени. Секоја жена го има тоа, да се разбереме. Абсолютно, не треба ти да имаш абсолютно Вишок килограм и слабите ги имаат тие проблеми. И кажува дека треба да се носиш со сето тоа, треба да се чувствуваш комфортно во својата кожа, во своето тело. Многу е важно да бидеш здрав, нели? Да не се лепат, да, болести на сето тоа, значи да се чувствуваш здраво и да знаеш да се носиш. Доколку тебе во себе ти имаш проблеми и се викаш леле морам да ослабам, не ми е убаво. Да. Ако сакаш да го направиш тоа, слободно можеш да го направиш тоа. Ја некогаш велам, зошто не сум ослабнала онака уште од мала, нели, го носам тоа, сега го кажав. Можеби баш таа self love, толку сум се прифатила самата себе си што онака не можам да се замислам на друг начин. Е сега што се случи овој период и ти знаеш, почнав ја со работа на себе, не заради тие коментари, не заради тоа што некој друг ти рекол или те навредил. Само затоа што јас се чувствувам така. Момент дека ја веќе не се свиѓам. Значи до сега сум се свиѓала. Има моменти толку. Веќе значи не се свиѓав, решив и работам на тоа. Многу комплексен процес, а? Кој не? Кој немал проблеми со вишок килограми, како и со покачување на килограми, не знае. Тоа е пред се болест психичка која што треба борба, значи секојдневна борба. Так. И велам дека ако фокусот ти е распределен на ослабнување и на уште едно нешто, нема да успеш. Фокусот само на тоа треба да ти е. И моментално мене само на тоа ми е фокус, се образувам, се пишувам листи за јадење, барам намирници, се вежбам и се надевам дека наредна емисија која што ќе имаме ќе биде секако што треба. Да, тоа ми е и целта на разговорот за било кој проблем да имате физички, без разлика дали со килограмите, никој не се допаѓаат како изгледаат, проблеми со, не знам, лицето и што и да. Доколку вие во себе чувствувате дека треба да го направите, тоа тогаш треба да го направите. Ако вие сакате, а не дека јас сум ти кажала сега, Трајко Петко ти кажал или те навредил. Мада, генерацијава еве што нели, ајде, конкретно мене ме следиме на Инстаграм тие бројчиња кои што може мене следат највеќе луѓе од 15 до 18, до 18 плюс. Так. И сега, у тој период која се тие, нели, не знам некако, што знам, не можат баш многу до толку да ги сваќаат работи како јас што ги сваќам ти. Затоа што се буквално не се до толку развиени. Искуството ти го прави. Сето тоа, само искуство. Гледам одрежени и викаат видео. Да, со видеото ќе завршиме режија, ако не ви е проблем, така многу убаво ни тргна разговор. Со Ивона, да, мислам дека има 3 минутки од видеото. Да, треба и да се одјавиме, леле, ќе се го продолжиме јас и ти разговор. Да, како истекогаш. Да кажеме за видеото, да се навратиме, затоа што видеото треба да го пуштиме, инаку ќе те викнеме во некоја следна емисија, ќе се направиме одличен разговор, верувам дека имаме убави совети за да кажеме, мислам, кажуваме нешто од искуство, нешто што е, нели, како викаат, прашај паталец, не гаталец. Апсолутно. Буквално разговарате со паталци, посебно за овие теми, за социјалните мрежи, и кажуваме од искуство. Само за видеото да кажеме, пред неколку, сега скоро излезе видеото. Па, Макфестовска песна, која што излезе во октомври, дело на Филип Неделковски, мислам, музика и текст, и секако видеото
тоа е на Александар Комненович, на Александар Резински и Давид Радичевски. Е, сега ќе го слушнете. Да, ете, готово, одјавата оди на него. Фала режија, ве поздравувам и Ивона, ти благодарам много што дојде. Ти на тебе. Се видиме, поздрав до сите. Поздрав, почитувани гледачки и гледачки. Ви благодарам што бевте заедно со нас и се гледаме повторно утре во недобрите со Pozaj mi bar nasmevka jedna, životot moj sega je presna. Ubav je ovoj svet koga se saka, ubav je ovoj svet podaj mi Imaš vo očite čudu.